Почитувани, Христијан Мицкоски и Борче Јовчевски се лицето и опачината на лагата и заблудата наречена ВМРО-ДПМНЕ. Кога политичари, носители на општествени и партиски функции, ќе се осмелат да ги лажат најмладите, тоа значи дека го достигнале дното во својата бедна политичка кариера. Токму тоа, од истото ова место, пред точно една година го направија Јовчевски и Мицкоски. Ги излажаа дечињата од предшколска возраст дека за 252 од нив вратите на новата градинка ќе бидат отворени во јануари или најдоцна во септември. Помина јануари, помина и септември. Она што остана е бесрамната лага на двајцата функционери на ДПМНЕ, Христијан Мицкоски и Борче Јовчевски. Ветија, не остварија, рекоа, излажаа. Ниту после две години поминати во градоначалничкиот кабинет, Борче Јовчевски не е способен да ја стави во функција детската градинка во населбата Точила, проект наследен од претходната локална власт, кој е од приоритетно значење за граѓаните на Прилеп. Најголемото достигнување во неколкукратното најавувана и никогаш видена градежна офанзива се четирите закрпени дупки со последниот збор на градежништвото, ладниот асфалт. Да не е смешно, ќе беше трагично. Почитувани граѓани, вистината е една. Нула реализирани проекти, тоа се резултатите на Јовчевски и ДПМНЕ после 750 дена практикување власт на локално ниво. Вакво нефункционирање на локалната самоуправа и јавните комунални претпријатија Прилепчани не паметат. Препуштањето на забот на времето на незавршениот објект на детската градинка во населбата Точила е најдобриот доказ за неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ и Борче Јовчевски да ги решаваат проблемите на граѓаните на општина Прилеп. Ви благодарам.